со овие ребаланси, со поземицата која зима државата од 900, преку 900 милиона евра, треба да има пари за работникот без разлика дали е од јавниот или приватниот сектор. Нашето линеарно барање го нарекуваме уште и солидарно барање од 2806 денара. Зошто го велам тоа? Согласно порастот на минималната плата, вели законот за минимална плата во тој членот 8а, да се усогласат или да порастат и сите останати плати. Знаеме минималната плата пораста за 18,4%, но ние во знак на солидарност, бидејќи гледаме сме во една светска економска воена криза, инфлацијата ни е секој ден све поголема и решивме да побараме едно солидарно решение. И решивме на органите и телата на Сојуз на синдикати на Македонија да бараме покачување во износ. Значи минималната плата од 15.194 денара порасна на 18.000 денара или во износот што го бараме од 2806 денара. 2806 денара за сите, од хигиеничарот до председателот на државата. За да може, еве како што вели владата, да направи една стратегија, еден добар ребаланс, како што вели, еве ние работниците демек не сме биле продуктивни, да направиме една нова методологија, све се согласуваме, но во овој момент 2806 денара веднаш, бидејќи инфлацијата секој ден ги нагризува работничките плати и ги обезвреднува, бидејќи знаеме илјадарката пред два месеца и овој месец не е исто.